Од денеска, Штипски Исар започна со интензивно хортикултурно уредување на градот. Се почна со средување на зелените површини. Еве, денес започнуваме со средување на самиот влез во градот, во општина Штип. Веднаш после тоа ќе пристапиме кон средување на другите населби, односно Осми Ноември, Сењак, Дузлак, Пребег, Баби, Ново Село. Ова е време кога на сцена повторно стапува категоријата реонски косач. Ќе ги поставиме косачите кои што беа по распоред, односно мој косач, кој што направивме акцијата, и секој косач ќе си дужи еден реон и ќе си продолжи со косење. Каде граѓаните уочат, можат слободно да се јават на нашиот телефонски број 078 473 100 во нашиот инфоцентар, а исто така апелирам до самите граѓани, самите да си ги искосат своите дворни површини, своите приватни имоти и пред нивните куќи. На терен излегоа сите косачи, задолжени за одредени реони во градот. Од Кампус 4 до Ново Село доле. Тоа е ваша обврска? Да, редовно, од денеска почињаме редовно косење. Машинките се исправни, ќе завршиме целата работа што има потреба, ќе се заврши. Паралелно со косењето, екипи од Паркови и Зеленило ќе работат и на уредување на паркот на Макфест во центарот на Штип.